Украинскиот парламент денеска ќе одлучи дали ќе воведе режим на воена состојба поради ситуацијата во Керченскиот теснец. Руската морнарица вчера отворила оган кон три украински воени бродови кои потоа ги презела. Во инцидентот повредени се 6 украински морнари, од кои двајца се во критична состојба. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, відповідно до Конституції, приймаю рішення підтримати пропозицію воєнного комітету винести на засідання Ради національної безпеки і оборони відповідне рішення і звернутися з ним до Верховної Ради України. Хочу окремо наголосити, що запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Инцидентот во водите на Кримскиот полуостров представува најголемата ескалација во односите меѓу Украина и Русија по анектирањето на полуостровот од страна на Москва во 2014 година. Русија тврди дека се соочува со постојани провокации и притисоци во водите околу полуостровот и ја обвини Украина за инцидентот, но Киев тврди дека инцидентот се случил во меѓународни води и представува агресија од страна на Русија. После серии беспрецедентных провокаций Россия здійснила акт агресії проти України. Наразі маємо агресію на території України, а також війну з Росією у нейтральних водах, оскільки цей акт агресії здійснено саме у нейтральних водах. По инцидентот синоќе околу 150 лица протестираа пред руската амбасада во Киев, каде беше запалено едно возило кое припаѓало на амбасадата. Европската унија и НАТО ги повикаа двете страни да покажат воздрженост и да не дозволат ситуацијата дополнително да ескалира.